Колтка Божество. Приказни за виното. Виното може да биде лек или отров. За виното често може да се каже дека е многу повеќе од алкохолен пијалок. Дали е мит или легенда, сепак нему му се припишуваат и лековити својства, а во стариот свет било сметано за афродизијак. Со вино се лечела и душата и телото уште од времето на Хипократ. Но докторите сепак предупредуваат дека вино може да пијат само здрави луѓе. Дефинитивно современиот став на Американското министерство за здравство е дека лековитите свойства на виното може да бидат корисни само во превентивни цели, тоа е исклучиво ако се пие умерено и ако виното е квалитетно. Филозофот Плутарх, кој живеел од 45-та до 125-та година пред нашата ера, ќе каже: виното е најкорисно од сите пијалоци, највкусно од сите лекови и најздраво од сите видови на храна. Но дефиницијата и составот на виното е нешто покомплицирана работа. Вака симплифицирано, виното се состои од 860 грама вода, нешто малку денерфиниран шекер, 60 до 100 грама етил алкохол, малку глицерин, киселини, танини во црно вино, витамини, полифеноли и флафоноиди, а може да се најдат неколку минерали, но и метил алкохол. Поради ваквите својства, виното брзо влегува во крвотокот и делува низ целото тело. Ако е конзумацијата умерена, имаме позитивни влијанија, преценат дигестивните органи, бидејќи го забрзува лачењето на ензимите и помага при хеварењето на храната. Ги шири крвните садови и го подобрува крвотокот, а со тоа и дишењето. Влијае на кожата затоа што ја подобрува и периферната циркулација. Исто така влијае и на бубрезите и џигерот, зашто поради подобрата циркулација се исфрлаат побрзо штетните субстанции од организмот, ги стимулира жлездите и ја подобрува снабденоста на мозокот со кислород. Овие позитивни феномени многу лесно стануваат штетни ако дозата на конзумирање се зголеми. Кај оние кои прекумерно пијат вино, алкохолот ги уништува мозочните клетки, па тие ризикуваат да заболат од цироза на џигерот, но и да добијат висок крвен притисок и мозочен инфаркт. Провоцираат да им се зголеми нивото на шекер во кравта, а ако практикуваат комбинирање на виното со жестоки алкохоли, сигурно ќе влезат во болесна зависност од алкохол со сите нејзини социјални, персонални и соматски последици. Во споредба со другото овоше, грозјето, а со тоа и виното, неколку пати побогато со полифеноли како и флафоноиди, антицијани и проантициониди, чија антиоксидантна дејност потврдена е во многу медицински студии. Најзначени се: резверотролот го смалува ризикот од кардиоваскуларни заболувања, кварцетин има антиканцерогено дејство, епикатехин ги лови слободните радикали и катехин спречува згорчување на крвта, а некои како рутинот ги зајакнуваат зидовите на крвните садови. Нивното позитивно дејство се потенцира само во благ раствор од алкохол и умерена конзумација. Овие биолошки вредности на виното не можат да се добијат само со конзумирање на шира или концентриран сок од грозје, во народот познат како маџун, иако и тоа е доста корисно за организмот како прехранен производ. Во виното се содржани и микро и макро елементи, како што се незамедливи аминокиселини, витамини А, B1, B6, B12, кои се значени за метаболизмот на човекот, фолната киселина, која учествува во создавање на крвните станици, како и витамин С, посебно во младите вина. Од витамините присутни се калиум, натриум, калциум, магнезиум, железо, манган, цинк, бакар, јод, фосфор и хлор. Според сите биотехнолошки студии, во белите вина има 20 пати помалку полифеноли отколку во црните вина. Според една студија, македонските и далматинските вина имаат исклучителен антиоксидационен потенцијал, некогаш и двојно побогат од останатите вински светски брендови. Органското производство исто така гарантира здравје и еколошки пристап во виното, што е тренд и на 21-виот век, кога човекот, наспроти глобализацијата, се враќа на своите архаични и традиционални корени.
препорачливата количина на алкохол во вината е околу 10 до 11%, а Светската здравствена организација препорачува дневна доза за конзумација да биде 2 чаши за машкиот пол или една за жените од 0,2 литри. За сето тоа да има превентивно здравствен ефект, особено ако се консумира навечер со храна, го збогатува вкусот и расположението. Некои светски фирми, раководејќи се од светските трендови за органска исхрана, изготвиле препарати од екстрактот на црното вино. За таа цел се изработуваат лековити и превентивни препарати за оние консументи кои не смеат да пијат алкохол. Во таа група се децата, трудниците, луѓе со заболен џигер или чир на желудникот, астматичари или популација со прогресивни заболувања. Особено абстиненцијата се однесува на луѓе со дијагноза на зависност од алкохол. И за крај, една чаша вино е лек, две – здравје, а три – се болест. Голдка Божество. Приказни за виното.